Откако Обштината Делчево го најави, започнаа и предвидените активности за изградба на новиот спортско-рекреативен центар, кој треба да никне во дворот на Обштинското основно училиште Ванчо Прке, а кој според директорот на училиштето Сашко Ивановски најмногу ќе ги израдува најмладите. Во моментот се работи на отстранување на стариот асфалтен слој, кој ќе биде целосно заменет, а се чистат и тревните површини околу старото игралиште. Бенефитот од целосното ставање во функција на овој комплекс доправа ќе го почувствуваат како самите ученици, кои веќе од септември би можеле да ги користат новите фудбалски, кошаркарски и тениски терени, а во исто време и по широката маса на млади луѓе, која во вечерните термини ќе може да спортува и рекреира. Значи, ние цело време се трудиме да ги подобриме условите на учениците. Со овој проект мислам дека значително ќе се подобри тоа. Од септември се надеваме дека ќе стартува спортскиот комплекс во училиштето, со кој учениците ќе можат да спортуваат фудбал, кошарка, ракомет, тенис. Сето тоа е под покровителство на градоначалникот и се надеваме дека проектот ќе биде завршен во рекордно време и нашите ученици ќе можат во септември да ја започнат новата учебна година со сите подготовки кои се завршени. Придобивките ќе бидат не само за учениците, туку ќе биде за пошироката заедница, за целата млада и повозрастна популација која ќе сака да спортува, ќе биде осветлено термините после училиштето, значи ќе може слободно да се користат од сите кои се заинтересирани, и тоа е главната придобивка, бидејќи секој кој сака да спортува ќе има можност под отворено небо да го направи тоа, посебно во овие летни периоди кога салите не се многу соодветни за спортување. Според предвиденото, Обштината ќе доуредува и доизградува површина од околу 4000 метри квадратни, во која е предвидено асфалтирање на мултинаменско спортско игралиште со површина од над 1500 метри квадратни, изградба на армирано бетонски трибини во должина од 35 метри, поставување на рефлектори за користење на игралиштето во вечерни услови, уредување на ново игралиште за мал фудбал на зелена површина и изградба на нов терен за тенис. Инаку финансиските средства се обезбедени од буџетот на Општина Делчево за 2013 година, а реализацијата на овој проект следува по укажаната потреба и иницијатива од страна на наставничкиот кадар на училиштето, а воедно и по иницијатива на младите од општината, кои директно иницираа реализацијата на овој проект.